20 ликовни уметници од земјава и од странство ќе учествуваат на 60-тото јубилејно издание на Меѓународната ликовна колонија, која ќе се одржи од 5 до 15 август во фоаето на Центарот за култура Антон Панов. Свеченото отварање на Струмичката ликовна колонија ќе биде на 5 август во 20 часот, а ќе биде отворена и изложба на избрани дела од колонијата. Почитувани љубители на ликовната уметност, оваа година имаме да славиме јубилеј на 60-та меѓународна струмичка ликовна колонија. Ова, значи, колонијата струмичка е основана 1963 година и на почетокот на колонијата најпрво се почна да се собираат дел од познати сликари, од најмалата уметност и од македонските современи сликари, но после една година, две, почнала редовно да се одржува. Оваа година, значи на 60-та јубилејна ликовна колонија струмичка, е предвидено да учествуваат 20 ликовни уметници, творци од земјата и странство, и тоа од Бугарија, Србија, Црна Гора, Романија, Турција и од Македонија. Ова ликовна колонија, 60-та јубилејна, значи ќе се одржува во Центарот за култура Антон Панов, Струмица. Јас морам да ги спомнам и основачите на Струмичката ликовна колонија, кои без нив денеска не би славиле овој јубилеј. Тоа се Кочо Урдин и Љупчо Апостолов, кои многу одамна, 63-та година, имале своја визија и љубов кон ликовната уметност и основале Струмичка ликовна колонија. Исто оваа година славиме и друг јубилеј, тоа е 30 години мозаичка работилница, односно работилница за современ мозаик, која е основана 1993 година од страна на професорот и академик Газанфер Бајрам и Паоло Ракани од Италија, Равена. До сега се имаат изработено 80, можда и повеќе мозаици. Значи, два јубилеја одбележуваме. Оваа година мислам дека ќе биде успешна, така да има еден повод за прослава и еве, како што кажав, ги поканувам сите љубители на ликовната уметност. Тоа е во сабота на 5 август, иначе колонијата трае до 15 август, а ќе биде свечено отварање, значи, на 5 август. Ги поканувам сите љубители на ликовната уметност да дојдат, да видат, на пример, овај, Струмица треба да биде горда, на пример, имаме едно големо богатство на ликовни дела, едно национално богатство кое треба да го негуваме, а ние се трудиме со сите свои сили, не знам, бидејќи ја сакам уметноста, инаку и јас сум ликовна уметност, така да, ликовен уметник, така да ја сакам уметноста и се трудиме да биде, да обезбедиме услови за уметниците. Ние не ги обврзуваме уметниците да сликаат тематски. Значи, даваме слобода на уметниците да се изразуваат по своите чувства и доживувања и така натаму. Значи, слободата е најважна за уметникот. Меѓународната струмичка ликовна колонија е една од најстарите ликовни колонии, не само во Македонија, туку и на Балканот, која има богата збирка на уметнички дела и фондот на колонијата располага со повеќе од 2800 ликовни дела и досега се учествувале повеќе од 1600 ликовни уметници од земјава и странство, вели Александар Филев.